ќе се задржи во текот на целиот ден, значи ќе биде облачно со повремени врнежи од дожд, кои се очекува да бидат пообилни во централните и источните делови од земјата, каде се очекува да наврнат и над 30 литри на метар квадратен. Не е исклучено во крајните југоисточни делови од земјата да има и појава на ретки грмежи. На планините врнежите ќе бидат од снег. Максималната температура ќе биде во интервал од 7 до 13 степени. Во Скопје и околината денеска претежно облачно со повремени врнежи од дожд. Ќе дува и слаб ветер од променлив правец, а максималната температура ќе достигне до 10 степени. И утре предпладне во источните делови посебно ќе има слаби врнежи од дожд во пониските и дожд и снег на повисоките места и на планините. Попладне веќе облачноста ќе се намали и ќе се стабилизира краткотрајно, и ова стабилизирање ќе продолжи во среда во поголем дел од денот, додека веќе кон крајот на денот во среда и во четврток повторно ќе има локални врнежи од дожд, а на планините од снег. Врнежите пак на места ќе бидат и пообилни. Во поглед на температурите, ќе имаме позитивни утрински температури, со исклучок на среда, кога ќе имаме разведрување, па во некои места ќе се спуштат и под нула. Меѓутоа, дневните ќе бидат релативно високи за овој период од годината, ќе се движат некаде во интервал од 7 до 13 степени.